Денес од раните утрински часови сме во целосна комуникација и координација со Министерството за здравство, со неколку собственици на текстилни фабрики, со Сдружението за заштита на работничките права Гласен текстилец, Клиничката болница Штип, Центра за јавно здравје и нашите капацитети на институциите и на сите овие организации и сдруженија се целосно насочени кон заштита на здравјето на граѓаните. Според денешните податоци од Центарот за јавно здравје, на територијата на Општина Штип има 4 нови позитивни случаеви, од кои 2 се од истата текстилна фабрика, од која што имавме неколку позитивни случаеви. Општинскиот штаб за заштита и спасување со своите служби е на терен и започнавме со дезинфекција на сите влезови пред текстилните фабрики во градот. Упативме апел до угостителите да побараат подршка доколку им е потребна пред отворањето на нивните локали, да излеземе во пресред со дезинфекција на надворешните простори и терасите каде што ќе има движење на граѓани во наредните денови. Истиот овој апел важеше и за сите оние превозници со своите автобуси, доколку е потребно да излеземе во пресред и подршка како општински штаб со дезинфекција на нивните превозни средства. Во делот на изолација, на самоизолација и со решение, веќе имаме, според моите информации, околу 130 граѓани. Ќе дозволите да ја проверам оваа бројка. Ако има некаква промена, ќе ви ја препратам дополнително после оваа пресконференција. Сакате да кажете дека таа бројка ќе се зголемува? Ќе се зголемува. Да, ќе се зголемува заради тоа што ние во текот на ова утро и на овој ден веќе стапивме во контакт со стопанственици и собственици на неколку текстилни компании, кои што веќе се прават анализи и нивните списоци со вработени се дадени на епидемиолозите и на нашите институции со цел да ги комуницираат, да ги повикаат и да видат каде е комуникацијата и докаде ќе застане таа комуникација. Така што точно е утврдено кои се тие компании, списоците се дадени на вработени, со кој превоз се движеле. Така што очекувам дека ова ќе се стави под контрола. Инаку од овие 4 денес имаме две текстилни работнички и работници позитивни на COVID-19. Така што очекуваме и во наредните денови, бидејќи има повеќе тестови во овој период и ќе се тестираат повеќе луѓе, за очекување дека ќе се појават дополнителни нови случаеви, но јас верувам дека ќе се запре кругот и ќе се затвори кругот, се со цел ова овие сите препораки кои што ги имаме да повторно започнеме, велам повторно, заради тоа што имав чувство дека во последниот период недоволно се почитува мерките, да продолжиме да ги почитуваме. И олабувањето на мерките во државата и во Штип треба да се случува, но од друга страна со почитување на мерките, заради тоа што единствено тоа е заштита за нашите сограѓани, било тоа да работат во конфекција, во друга некоја фирма, во јавна институција или некој може би е на улица, во комуникацијата, мораме да одржиме таа дистанца и носење на заштитна опрема. Најавија ли работодавците детективизатори конфекцијите или работа со помалу бројна работи? Апсолутно, едната конфекција каде што се овие случаеви веќе не работи, сите се во самоизолација, дури и собственикот е во самоизолација, така што ние сме во комуникација телефонска и со него, така што се што е она што е потребно, ќе се спроведува. До сега јас предпочитам да целата оваа комуникација се врши на тој начин, да имаме едно меѓусебно разбирање и тоа до сега го имаме со сите страни, вклучувајќи ги овде и Гласен текстилец како Сдружение на граѓани кои што ги штити работничките права и со кои што имаме добра соработка и имаме целосна комуникација, добиваме и од нив информации за одредени појави, комуникации на одредени текстилни работнички, така што генерално, мислам дека на ниво на задачата сме и ќе ја спречиме целата оваа состојба наскоро, но пак ќе кажам, мораме сите да бидеме одговорни, да апелирам до оние граѓани кои што шират секакви информации дека не постои вирусот или дека тоа е измислена работа, да доколку така тие сметаат, нека сметаат за себе, нека не ги шират тие информации заради тоа што прават штета и на околината и на останатите граѓани. Се тестираат повеќе лица во овој период. До моментот кога е направен пресекот утринава, имаме 4 заразени, што значи дека се очекуваат да излегуваат и нови дополнителни информации.
но јас немам таква информација дека се 9, така што до овој момент според мене официјалната информација е од Министерството за здравство, така што ќе ја следиме целата оваа состојба, но можам да кажам дека се превземени сите мерки до овој момент со цел да се затвори кругот на сите оние контакти кои што ги имале работниците во овој период. Така што имаше информации, например, дека десетици конфекции се возеле со истите тие автобуси, но според сите анализи кои што ги правевме во текот на денот, се покажа дека три конфекции заедно патувале, имале различни краци во градот, од каде што поаѓаат и стигнуваат до своите работни места, така што со сите три сме во контакт и се затвора кругот, така што очекуваме сега да институциите ги продолжат со работа. И јас сум убеден и верувам дека ќе успееме да се избориме, да не продолжуваме со одредени дополнителни мерки за заштита на градот или сите оние предлози кои што доаѓаат. Јас сум убеден дека само со внимателноста на граѓаните ќе успееме да го спречиме ширењето на оваа пандемија и пак ќе кажам, со дополнително внимателност од граѓаните, од институциите и од стопанствениците, од бизнис секторот, секако овде мора да апелираме и до запирање на сите тие лажни вести, од друга страна да нема во оваа работа политика, ова се работи за здравствен проблем кој што треба сите заедно да се избориме и да го надминуваме. Видете, значи, ние до пред неколку дена имавме полициски час, имавме и затворени локали и тоа беше некој максимум кој што го предвидува институциите дека треба да биде донесен како став и како закон во државата да се почитува во овој период, се почитуваше и видовме дека повторно излегува одредени случаеви. Јас мислам дека се уште нема рапидно зголемување на бројот на заболените. Ние се навикнавме на тоа дека 13 дена во претходниот период немавме ново заболен во Штип и тоа се должеше на предсе на граѓаните, на нивната самосвест во овој период. И сега појувањето на неколку нови случаеви за мене е само една опомена дека сите мораме да продолжиме да внимаваме и да не се опуштаме. Во следниот период ќе ги следиме сите состојби и од епидемиолозите, и од надлежните останати институции, Министерството за здравство, заедно со Обштинскиот штаб, и ќе носиме одлуки. Според мене, во овој момент не е потребно вклучување на било какви аларми за целата ова состојба. Денес имаме 4 нови случаеви и сериозна работа и ангажман на сите институции да се затвори кругот. Ќе следиме состојбата и убеден сум дека со дисциплина ќе успееме да излеземе како победници од ова состојба. Инспекциите се на терен, сите буквално, со сите комуницирам и сите свои капацитети ги ставаат на располагање во оваа насока. Верувам дека сите ќе бидат одговорни, затоа велам и стопанствениците, сите оние кои што имаат одредени компании, дали се тоа за превоз на работници или за текстилни фабрики или било какви други компании, ќе бидат одговорни на ниво на задачата, заради тоа што ова е сериозна работа и гледам дека секој чинител во нашето општество е крајно заинтересиран за оваа пандемија да ја запреме час поскоро и апелот останува до граѓаните. Без заштитни маски не смее да има излегување од дома, не смее да има влегување во автобус или во фабрика за дали е тоа конфекција или било каков друг тип на фирма. Така што сите заедно ќе успееме да ја победиме оваа пандемија.